По Првата светска војна, Цариградската патриаршија, македонските епархии кои несправедливо ги одзела од Охридската архиепископија, ги одстапува на Српската црква. И тоа на многу нечесен начин, за пари. Тие епархии се откупени за злато, што канонски е неисправно и казниво. Тоа е симонија, нечесноста стасала до методот на Јуда Искариотски, предавникот на Господа Исуса Христа, кој го предаде, односно го продаде својот учител и Бог за пари, за сребреници. Ете, на ваков начин се здобива со право во епархиите од овој дел на Македонија. И оттаму денес Српската се нарекува Мајка Црква на Македонската Црква, преку такво мајчинство. Имено во таа 1920 година, Цариградската патриаршија нема легален поглавар. Томосот е подпишан и издаден дури две години подоцна. Во него е запишано дека се постапува според политичките договори во Букурешт 1913-тата и Сен-Жерменскиот во 1919-тата година. Во одлуката се вели: по обичај, црковните работи се менуваат според политичките. Овој пат земени се предвид исклучиво само обштествено-политичките прилики и измени на овој простор. Зачудува фактот што денес Српската црква не ги почитува обштествено-политичките промени и новите настанати состојби. Автокефална црква е она каде што високиот клир, значи владиците, самите си ги ракополагаат своите новоизбрани колеги кои го немаат духовниот чин. Тоа е значи хиротонијата кога новоизбран владика се воведува во службата. Тоа се специјални молитви кои се читаат и доколку значи старите колеги, најмалку двајца, па и тројца и понатака, од една црква, сами сигурно ако полагаат многу избрани од владика, таа црква е потполно автокефална и самостојна. На тој начин, со епархиите во Вардарскиот дел на Македонија, Српската православна црква управувала се до 1941 година, до почетокот на Втората светска војна. Настанале измени во текот на Втората светска војна, кога Вардарскиот дел на Македонија потпаѓа под управа на Бугарија, а еден мал дел под управа на Италија. Во тој период, заклучно со 1944 година, со епархиите во Вардарскиот дел на Македонија управуваат Бугарската екзархија и Албанската црква. Во Втората светска војна и македонскиот народ, војувајќи за својата национална слобода, ги барал своите црковни права, односно барал возобновување на Охридската архиепископија и создавање на автокефална Македонска православна црква. Тоа јасно е искажано уште во 1943 година на свештеничкото собрание во Издеглавије и на првиот црковно-народен собор во Скопје во 1945 година. Имено во летните месеци 59-та година патриархот Герман, дали беше собачкиот владика Висарион, дојдоа во Македонија и летото јули месец 59-та година уште и за Македонија заедно со архиепископот Доситеј хиротонисаа владика за Битолската епархија, го хиротонисаа Климента за владика на Битолската епархија, а потоа ги овластија двајцата си веќе македонски архиереи Доситеј и Климент, веќе во идните недели и по две недели тие двајцата си хиротонисаа владика за Штип. Што значи апостолското преемство Македонската црква го доби летото 59-та година и од тогаш е таа официјално црковно правно автокефална. Во 1959 година Српската православна црква донесува одлука на највисоко ниво, одлука на Светиот архиерејски собор на Српската православна црква, во која се констатира дека
епархиите Скопска, Злетовско-Струмичка и Преспанско-Битолска се издвојуваат во посебна самостојна црква, која се нарекува Македонска православна црква. Таа црква се раководи според собствен устав, со собствена ерархија и дека за тие простори не важи повеќе уставот на Српската православна црква. Потоа, Македонската црква побара автокефалност од СПЦ. Во одговорот се вели дека МПЦ не ги исполнува условите за автокефалност, а целта е повторно да ја стави црквата под своја власт. Тогаш, синодот на МПЦ, побарање на македонското свештенство, монаштво и народ, во 1967 година донесе одлука за автокефалност. Соборот во Охрид ја прогласи Македонската православна црква за автокефална. Тогаш, Српската црква го прекинува обштењето со клирот на МПЦ, но не и со верниците. Целта им беше да го одвојат народот од црквата, но народот ја осуди одлуката на Српската црква и со љубов, достојно и љубоморно, ја чува автокефалноста на својата света мајка, Македонската православна црква. Како што во она време пред 1150 години Свети Кирил започнал со преводот на богослужбените книги и на Светото писмо на тогашен македонски јазик, на говорот на македонските словени од околината на Солун, еве нашата црква веќе 20-тина година работи на преводот на богослужбените книги и на некој начин и во тој начин предничиме и покрај тоа што познато ни од кои причини тие некои не сака да не признаат никако народ, никако црква. Но, јас велам, ние да бидеме признаени по своите дела од Бога, од Христа. А тоа дали некои од разни политички или други причини не сака да не признаат и црквата и ова, тоа е повеќе нивни проблем, покажува колку малку се охристовени.